Пет општини од источниот регион, Свети Николе, Берово, Делчево, Зрновци и Кочани, влегуваат на листата меѓу 10-те даночно-буџетски најтранспарентни во државата. Ова рангирање е според Центарот за економски анализи, поддржано од USAID. Ова рангирање е многу важно, бидејќи ја отсликува подготвеноста на општините јавно да ги презентираат сите податоци поврзани со даночните трансакции, но и начинот на кој, каде и како се трошат буџетските пари, односно парите на граѓаните. На листата, која содржи 81 општина, на доброто 25-то место се наоѓа Карбинци, на 39-тото е Виница, а на 40-тото е општина Штип. Транспарентноста во работење со парите и граѓанскиот интерес се приоритетни во извршување на јавните функции. И по тоа градоначалниците имаат голема одговорност. Граѓаните имаат право да знаат каде се трошат парите, транспарентноста е навистина на едно високо ниво, тоа можат да го добијат како информација не само на веб страната на општина Карбинци, туку и низ низа други можности кои што ги нудиме ние како општина. Даночната политика исто така е важна. Карбинци има едно високо ниво на транспарентност кога е во прашање и даноците, прибирањето на даноци, информирањето на граѓаните во однос на можноста и потребата зошто тие треба да ги плаќаат своите обврски кон општината, така што еве навистина имаме една оваа година висока позиција на оваа ранг листа. Севкупно, транспарентноста кај општините во државата се подобрува и се унапредува споредено со претходната година. И тоа подобрување се однесува на повеќе од една третина од општините. Вклучувањето на граѓаните во секој сегмент од приходно-расходната буџетска процедура е приоритетно, но интерес за тоа како се трошат нивните пари треба да покажат и граѓаните. За сега, тоа е недоволен за да се има критичен став кон буџетската политика.